братська любов. Мили приятелю, ти його припознаєш во неволі. Боже мой, я си мав толку много неволі, що кога ќе помислам на нив, ми го мата тумот. Но во сите тие неволі, кристално ясно и чисто, го гледам човекот што беше до мене, секогаш до мене. Другарство. Ова што ние денес го правиме се нарекува другарство. Другарството со себе понесува и любовта и почита. Волков бро на луѓе, во име на еден човек. Од срце ви се заблагодарувам за вашето присуство. Братска любов. И оваа любов. Правилото е тоа дека мора да ја чувствуваат двајца. И само двајца. И овде е потребно да се има взаемна хемија, взаемна енергија, взаемни чувства. Игри без граници. Јас оваа игра ја играм со него, со Мики. И што уште ја играм, верувајте ми. Играта започна уште кога ги направив првите школски денови. Чекори овде. Беше присутна ни сите мали сеќавања. Чекори ни спинтија. Ние не сме се ориентирали според сонцето. Не ни беше битно дали изгрева или заоѓа, дали е ден или ноќ. Единствено бевме тук, секогаш заедно. Димензијата на играта започна да се зголемува при запознавање со Охухо. Нели се тие денови, први средношколски, кога во новата година ќе ги спиеме првите чаши црвено вино. Ех, некогаш и не беа само две. Кога едниот ќе беше на две, а другиот на повеќе, ништо повеќе не беше страшно. Проблемот беше кога и двајцата ќе бевме на повеќе, особено кога се забавуваш и во помислата ти е тоа дека си со позаемена кола од дома, а за кога самиот си го одбрал поземувањето. Актуелността не ни беше јака страна. Каде што беше актуелното, таму бевме и ние. Знаете, едно време беа актуелни и трките со кучиња. Влог и добивка. Добивка која очене ја посакуваш. За вечерта да бидеш главен во диско. Многу лудори и авантури, многу неприспиени ночи, многу родендери, празници, веселење, многу тагување. Се беше со него, со еден збор, све многу. Од ден на ден се зголемуваше она душевното во пријателството, она јакото, кој те држи покрај него и те прави многу посигурен. Ако го имаш тоа, деновите си летат. Дули трепнеш, веќе си полнолет. Ама баш ништо не ни смени тоа. Во исто темпо, брате, динамика, танцување и све. Па дали знаете дека на неканиме ги канеме сите на маса? На неканиме сами се поканувавме под другите на маси. На неканиме музичарите зима К-15 од нас, а другите гости мислеа дека сме синови на Мјалков и на Грујо. Е, Мики, розум моја црвена. Дали воопшто и некогаш ќе ги заборавим овие сеќавања? Се сомневам дека е така. Ако некој ги знаеше сите мои тајни, тоа беше тој. Ако некој ги знаеше сите негови, тоа бев јас. Тајни отровни ги нарекувавме и до ден денешно успешно ги сачувани. Пријател, погребен е денес кој кумирате мислиме на тебе. Денот во твоја чест, турнир во твоја чест, во твое име. Нека ти биде јасно, ти секогаш си секојдневие на нашиот живот. Ти секогаш си тука во нашите срца. Никогаш нема да те заборавиме. Слава му! Поради тоа што турнирот се одложи ради временските услови,